Во оваа земја нема кучиња скитници, а ова е приказната како успеале во тоа. Според Светската здравствена организација, во светот има околу 200 милиони кучиња скитници. Импресивно е што Холандија не е дел од оваа статистика. Таа стана првата земја во светот без кучиња скитници во 2016 година. Сопственик на куче бил статусен символ во Холандија. Меѓутоа, избувнувањето на беснило во 19-тиот век предизвикало страв од зараза, што довело многумина да ги напуштат своите миленици. Во тоа време, дополнително, холандската влада вовела данок за кучиња, во обид да го регулира бројот на кучињата скитници. За жал, тоа имало спротивен ефект. Имало уште повеќе кучиња скитници, бидејќи многу луѓе повеќе не можеле да си дозволат или не сакале да платат за да ги чуваат своите миленици. Холанѓаните започнаа национална програма за стерилизација финансирана од владата. Тоа значи: собери, стерилизирај, вакцинирај и врати. Светската агенција за заштита на животните смета дека ова е најефективниот начин за борба против кучиња скитници, што се докажа и со холандскиот пример, бидејќи оваа европска земја во 2016 година е прогласена за земја без кучиња скитници. Холандија исто така формираше полиција за животни која се занимава со злосторства против животните и спасува животни во неволја. Се проценува дека секој пети холанѓанец има куче.